Благодарам, почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Благодарам за вниманието со кое што го следите овој процес. Секако е дел од политичките процеси кои што се случуваат во Македонија, заради тоа што јас го квалификував уште од самиот почеток како политички монтиран процес. Драго ми е што денеска почна веќе судското рочиште. Имаше воведни зборови на обвинителството, имаше воведни зборови на моите адвокати, искористив приликата и јас да дадам воведни зборови. И ќе повторам она кое што го кажав и во судницата, ќе го повторам и овде. За мене претставува ова одлична можност да се докаже правдата. Преку овој процес, заедно со бранителите, ќе го разобличиме целото обвинение, преку кој што ќе кажеме која што и ќе докажеме која била конечната цел, за да вака се конструира и подготви еден ваков процес, токму во времето кога Зоран Заев го води проектот Вистината за Македонија со политичките бомби, како е целото тоа конструирано, се со конечна цел, апсолутно на секој можен начин Заев да биде спречен, заради тоа што постоеше сериозна решителност, а граѓаните тоа го знаат до самиот крај, за разобличување на корумпираното и криминално владеење на режимот во тоа време, но и за спрегите на поврзаност на извршната власт со јавното обвинителство. Преку овој процес директно со образлагање на сите детали внатре, дел по дел ќе се отвори како пупка и верувам дека на тој начин граѓаните на еден транспарентен начин, преку доказната постапка, онака како што личи на правна држава, ќе ја дознаат целата вистина поврзана со овој предмет, а секако јас ќе ја дочекам правдата за која што се борам.